Во Велес, во градот на славните гемиџии, во градот на Кочо Рацин, Панко Брашнаров, градот на македонската култура и македонскиот непокор, во срцето на Македонија, Зоран Заев и СДСМ, без тронка срам вееа албански знамиња. Изјавите на Зоран Заев за двојазичност и рушење на Македонија се сериозна опасност за нашата татковина. Јас сум истиот Зоран Заев, кој што ја отвори јавно употребата на јазиците во Македонија. Охридскиот рамковен договор не е доволно. Мора да одиме преку Охридскиот рамковен договор. Некои викат: „Еј, ало, пред избори си, ќе изгубиш македонски гласови.“ Па ако е грдо лицето на Македонецот, што е важно? Ќе дојдат и други избори, ќе дојдат и други политичари. Сега му е мајката да ги отвориме овие теми. Тогаш ќе мора да го смените уставот. Со соодветно време, кога ќе дојде потребата прагматична за таа работа, тоа ќе се случи. Значи, и тоа не се исклучува, нели? Не се исклучува. Сега му е мајка да дефинираме каква земја ќе градиме во иднина. На 11 декември, велешани повторно ќе ја одбранат Македонија и својот град и ќе кажат не за двојазичност и не за Зоран Заев и СДСМ.